Вчера 36-годишен маж среде бел ден се самозадоволувал непосредно до двор на средно училиште во Штип. Во негова близина биле три малолетнички кои го користеле времето за ужина, кога егзибиционистот им го привлекол вниманието и ги повикувал да дојдат кај него. Вознемирени, ученичките случајот го пријавиле веднаш, пошто полицијата реагирала експресно и лицето било приведено. Подоцна, во присуство на јавен обвинител, било извршено препознавање и идентификување. По утврдување на останатите детали од СВР Штип, за ова лице се најави кривична пријава. За само 45 минути, колку што биле отсутни од дома, домаќини од Кочани останале без 12.000 евра. Кражбата се случила на улицата Страшо Ербапче во период помеѓу 18 и 18:45 часот. Засега непознатиот сторител вешто ја отворил влезната врата, се искачил на спратот од куќата и откако претурал низ неколку простории од неколку паричници, со себе зел 730.000 денари. Од нив 8500 биле во евра, а останатите во денари. Сопствениците кражбата ја откриле бргу и веднаш пријавиле во полиција, која од истиот момент веќе работи на случајот. Освен овие два случаи, полицискиот билтен на СВР Штип од вчера содржи и сообраќајка во близина на бензинската пумпа Европетрол кај Чешиново. Таму се судриле Фиат Добло и патничко возило Форд, при што е причинета само поголема материјална штета.